И во оваа емисија на Тера Забавник ќе ве запознаеме со нова звездичка од детскиот музички фестивал Сидо. Продолжуваме понатаму со другите учесници, со нас е и малечката Илина. Здраво, Илина, и добро дојде. Здраво. Колку годинки имаш? 10.5. Така, каде учиш? Во Тодор Ангелевски. Така, значи си од Битола. Да. Прв пат настапуваш на Сидо или си настапувала и претходно? Повтор пат настапувам на Сидо. Така. Како ти се викаше првата песничка и како се вика оваа сега од оваа година? Првата песничка се викаше Звезда, а ова се вика Најдобра другарка. Така, и која ти е тебе најдобра другарка? Софија. Ајде да му махнеме на Софија да ја поздравиме. И има сега ти трема за ова издание, бидејќи треба да настапиш нели пред голема публика, посекаш малку трема, така возбудена си? Не, зашто сум настапувала на повеќе настапи. Каде си настапувала? Одам на Модерен танц. Браво, ти колку време одиш таму? 5 години. Супер, и како се снаоѓаш? Супер, лесно е било? Да, прелесно. И како јас можам да научам да играм, пример, пошто не знам? Лесно или? Па... Како оди така танц? На... Лесно. Лесно или тешко? Да, лесно. Лесно. Добро, ти лесно совладуваш? Да. Ајде, може ќе ме научиш некој ден. Важи? Да. Ајде, се гледам и на големата сцена и посакувам среќа. Ала. Ајде, чао.